Добро утро. Во следните минути разговараме со господинот Томислав Гиевски од Независниот синдикат за образование и наука. Добро утро и добро дојдовте во утренски брифинг. Добро утро, добро ве најдов. Од она што имавме можност да го слушнеме и прочитаме изминатиот период, 15 март, односно денешниот датум, беше означен како датум на кој што треба да започне протест или штрајк, доколку не се исполнат барањата на наставниците за зголемување на минималната плата. Денеска нема такво нешто, наставата се тече нормално, во нормални услови, не се бойкотира нити се штрајкува. Меѓутоа, за во сабота е најавено нешто слично. Може ли да ни кажете за што станува збор? Значи, како што напоменавте, 15 март беше датум кој што од страна на најбројниот репрезентативен синдикат во секторот образование беше иницирано дека ќе биде крајниот рок за усогласување на минималната плата со пресметката за плата согласно колективните договори во секторот образование. Денеска сме 15 март, тој процес не започна и ние како резултат на тоа, како независен синдикат, како втор најбројен синдикат во секторот образование, решивме во сабота да започнеме, односно да продолжиме, ние пред 2 недели имавме протест, да организираме еден уште помасовен протест со цел да го искажеме незадоволството поради недостоинственото вреднување на трудот на просветните работници, како и одбегнувањето за пресметката на плата која што следи во колективните договори. За да ја запознаеме јавноста со што се соочуваат просветните работници, станува збор за еден проблем кој што се довлекува 9 или 10 години, каде што законот за минимална плата не се почитува во делот во секторот образование и имаме една преформулација која што се нарекува најниска плата, која што е пониска од законски минималната и со тоа една проста математика. Најниската плата за најнизок степен на сложеност на просветните работници е 10.000 денари во нето износ, се множи со коефициент 2.5 и работниците во секторот образование добиваат подпросечна плата до околу 24.800 денари, што е длабоко под републичкиот просек. Има ли слух од страна на надлежните институции, односно Министерството за образование и наука и владата за вашите барања? Дали досега сте имале можност да наидете на позитивен однос во однос на нив? Позитивен однос имавме во едно далечно време, да кажам пред 2 до 3 години, кога ресорното министерство го водеше министерката Рената Десковска, кога заменик министер беше Петар Атанасов, имавме добра комуникација, успеавме да решиме дел од проблемите, излегува во пресред за притисоци, партизација во одредени делови, каде што ние реагиравме, но после тоа имавме и со Арбер Адеми некоја, што кажам така, подпристојна соработка, не на баш на соодветно ниво, но по доаѓањето на еве да кажам како се сменија уште министри од тогаш, Независен синдикат за образование и наука целосно се игнорираат барањата, а со тоа ние преземавме порадикални синдикални чекори и имаме раст на силата, раст на членството и се надеваме дека во блиска иднина ќе постигнеме драстичност и драстично ќе ги промениме работите во секторот образование и никогаш не ја вадиме можност или најавата дека доколку вака продолжи да нема социјален диалог, ќе се искористи правото на штрајк, кој што го имаат репрезентативните синдикати. Би ве прашала каква е вашата комуникација со другиот синдикат за образование и наука, односно со СОНК, бидејќи барањата се исти и од нивна страна имаше барање нели да се зголеми минималната плата кај наставниците. Комуникација немаме никаква со најбројниот синдикат. Не дека ние не сме сакале, туку едноставно досега ни е укажано дека не им се допаѓа тоа што постои независното синдикално делување. Тоа е нивен избор, тука нема да навлагаме, но ние пред 2 до 3 недели, тоест кога излезе целата најава за штрајк, ние веднаш се организиравме на ниво на органите на синдикатот и донесовме одлука дека доколку се покрене штрајк, безрезервно ќе се приклучиме, затоа што станува збор и за нашите права, но за жал бевме на истото мислење дека ќе дојде 15 март и ќе се случи ова што сега се случува. Може ли да ни кажете штрајкот, односно протестот е најавен за во сабота, Да. како ќе се одвива, во колку часот ќе почне? Протестот ќе започне во 10:30 стандардно пред хотел ВИП. Независните синдикати започнуваат. Туку имаме неколку канцеларии.
дел од колегите што доаѓаат од страна за да ги паркираат возилата. Протестот започнува пред хотел ВИП, се движиме кон влада, значи тоа е стандардна маршрута на независните синдикати кои што во последната година имаат покренато преку 20 до 30 протести во континуитет. Останувате ли на идејата дека ќе поставите и шатори доколку е потребно пред владата? Апсолутно. Независните синдикати во повеќе сфери донесовме заклучок дека дел од синдикатите се игнорирани во социјалниот диалог, се погазуваат работничките права, не се испочитуваат минималната плата, не се почитува во сите сфери. Затоа поради тоа пред некој ден најавивме порадикални синдикални чекори и доколку немаме до петок усогласување, слух од надлежните министерства, решавање во повеќе сфери, бидејќи ние имаме во многу сфери репрезентативни синдикати, да, апсолутно останува тоа, со тоа што како поминува времето ќе се преземаат уште порадикални синдикални чекори и не одземаме можноста дека за да кажеме 2 до 4 недели од сега па планираме и многу поголема бројка да собереме и да биде целосно замрзната улицата пред влада. Само уште едно прашање пред самиот крај, токму и во таа насока која што вие споминавте, планирате велите помасовно собирање во наредниот период. Има ли единство кај наставниците и има ли волја за да излезат на улица и да протестираат? Кај помеѓу членовите во независниот синдикат за образование со задоволство можам да кажам дека постои единство, постои слога, постои доверба во организацијата, постои желба за синдикална борба, желба за да го добиеме она што ни следи по закон. Од тука познато ми е мислењето, размислувањето и спремноста на активистите и членовите на независниот синдикат за образование и наука, но за волја на вистината, кај множество од наставниците постои страв, постои непознавање на синдикално делување и ние како независен синдикат ќе пробаме и преку активности да ги охрабриме и да ги едуцираме за тоа што е синдикат. Томислав, ви благодарам за денешното учество во утренски брифинг. Ние како медиум остануваме присутни за да ги информираме нашите гледачи за тоа што понатаму ќе се случува на оваа тема. Ви благодарам на вас за поканата и ви благодарам што се грижите за правата на просветните работници. Почитувани гледачи, имавте можност да го проследите разговорот со Томислав Гиевски од Независниот синдикат за образование и наука, кои што најавуваат протест во сабота.